Повратокот на 15% на данокот на додадена вредност за сите граѓани е подготвен проект и беше подготвен да стартува 1 февруари, но за жал одредени уставни можности не се усогласени во целиот проект на подготовката на Министерството за финансии и на Министерството и на Управата за јавни приходи, затоа ќе почнеме од 1 јули. Обезбеден е договор со сите банки за давањето на бесплатните картички на сите граѓани. Јасно е поставен системот за повраток на сите граѓани со лимит до 30.000 денари за да се направи фер распределба и да можат сите граѓани да го користат, имајќи го во предвид дека богатите трошат многу повеќе и би повраќале дури и по 100.000 и 150.000 и затоа е лимитирано до 30.000 денари на сите. Секако е покриено со комплетна инвестиција од страна на државата, а дел и од банките заради тоа што имат интерес во руралните средини за електронските системи на наплата, системот е целосно подготвен од државата за ставање во функција. Наша намера е од 1 јули да стартува системот, со тоа што првите 6 месеци ќе бидат експериментални, за да можеме, како и за секој сериозен проект, да ги провериме резултатите, а ако биде се во ред, да стартуваме од 1 јануари 2019 година. Експериментот ќе се однесува на сите граѓани кои што се приматели на социјална помош, на сите граѓани кои што имат само еден вработен во семејството, за да можеме на вистина ем државата внимателно да ја поставиме при самиот процес, ем да дадеме шанса дури и за овие 6 месеци за најсиромашните граѓани во државата.